طيب يا اخي، نوكا وكورن سنعيقوا العلم اسبومنا تبو كورن سبون ستو سدون بيسي دلت باتي إن نوكا وكورن اسبومنا تبو سبون ستو سدون بيسي دلت باتي إن الله بكل شيء عليم الله سيؤشن اسبومنا تبو كورن مش اسنعي سمستا نشتو كاجوا во Куран има 77 илјади зборови. И од тие 77 илјади зборови, Аллах во избора зборот и кре учи, прв збор со која започна неговата објава до Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллем. Има во Куран, клањај, пости, давај, дели, прај добро. 77 илјади зборови. Од тие 77 илјади зборови, Аллах во избора зборот учи, студирај, истражувај по име на твојот Господа. Зошто? Валлахи, не можеш да кланеш намаз ако не знаеш. Не можеш да постиш ако не знаеш. Не можеш да одиш на хаџ ако не знаеш. Има едно предание кој не сум го потврдил, значи колега, не сум го потврдил, значи не сум нашел сериозна потпора, го прочитав една книга, се вика Дурдату Насихин. Дурдату Насихин една книга, бисери на советувачите. Тука спомнува овој пример, јас го спомнувам како што го забележал тој автор, а неговата автентичност не може да оформам, бидејќи не сум нашол доказ. Вели на судниот ден, слушај го примерот сега, вика на судниот ден кога ќе дојде буџето пред Господарот Аллах за оќе. И тогаш вика оние муџахидите, оние кои се бореле на овој пат, ќе застанат пред Аллах и ќе речат: Аллах, ние сакаме први во џендет. Муџахидите, борците на овој пат. Богаташите, што делели, ќе рече, па ова, ние сакаме да влезме први во чедне. Ние сме делели на овој пат. Они кои имале доброчинство кон родители, тие ќе рече, ова, ние сакаме први во чедне. Ние сме го почитувале оној кој ти си наредил, тој е татко и мајка. Ја ова, джелене, джелене, знаете што ќе рече на светије? Чекай ти, што се борил на овој пат? Зошто се борил на овој пат? Кој те научи тебе што значи вредност на жихат? Кој те научи што ќе ти да шириш вера? Па учен не учи. Ти што делеше? Кој те научи тебе што значи зекат? И како се дели зекат? И колку проценти? Учен не учи. Па како не ви е срам? Барате да влезете во дженет пред вашиот служител. Ти сакаш да одиш на джилак? Да. Кој те научи што значи джилак? Од кого? Кој те мотивира тебе да одиш на джилак? Некој тебе ти дал мотив. Некој те научил тебе. Валлахи биллахи. Еден збор дер во джамија го направи човека да гледа джамија. Слушна хадис на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Мен бена масџидан лиллахи, бена Аллаху леху бејтан фи џанна." Јако пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, кој ќе изгради джамија заради Аллах, па дури колку птичјо гнездо, колку птичје гнездо, Аллах ќе му изгради нему палата во џанет. И човекот, бисмилла, утре дента, почна со фисе гледа, почна со джамија. Кој го научи него? Кој му даде мотив? Учениот човек. Па ќе им рече Аллах за оќерне. Како сакате да влезете во џенет и вие кланјачи, и вие постачи, и вие доброжители кон мајка, пред ваше тучител кон оној кој прве научил, а ти учениот човек. И затоа, ако погледнеш во Куран, драги браќа, Аллах за оќерне моли на Мухаммеда саллем: «Ва кул рабби зидни илма» и речи Господару мој, зголеми го мојот познание. Вели имам Куртуби, не постои нешто во Куран што бара Аллах за оджеле да бараме ние да ни го зголеми Аллах. Нема ништо повозвишено Аллах да ни го зголеми од наука. Ако имаше нешто поврдно од наука, Аллах ќе го научише пејгамбера да го моли Аллах да му даде нешто повеќе. Било богатство, било слава, било кариера, било куплаку. Аллах му рече: «Кул, Робби зидни илма». Рече Господаро мој, зголеми го мојето.